На големо задоволство за сите битолчани, прв пат во Битола се отвори билна аптека и здрава храна, со голем асортиман на билни производи и здрава органска храна. Тука со мене е госпоѓа професор биолог Марија Тодоровска, која што ќе ни ги презентира билните продукти и здравата храна. Здраво Марија, колкава е традицијата на вашата билна аптека и кои се производи кои што ете потрошувачите ве препознаваат? Поздрав до моите битолчани. Еве прилика и шанса на големо задоволство ваше и мое да се дружиме во нашата апотека во која што има навистина голем асортиман на различни типови производи. Кога станува збор за традицијата наша, 27 полни години се дружиме со здравите билни препарати кои што само природата може на таков начин да ги достави и никој друг, ниту еден еликсир не може да замени нешто што е природно. Во секој случај јас ве канам сабота од 10 часот најмалку до 15 часот на ваше барање, ако треба и подолго ќе се задржам во апотеката, ќе одговорам на вашите прашања, на вашите потреби и секогаш кога ви требам јас ќе бидам во вашиот град на услуга. Бидејќи ме прашавте кои од производите би можела да ги представам, верувајте ми дека тоа е едно најтешко барање, заради тоа што тоа е исто како мајка да определи кој од децата најмногу го сака или за некој посебно ќе зборува. На нашата широка палета, јас ќе се задржам, еве можеби најпрво на сладкиот пелин. Сладкиот пелин или уште така наречен артемисин, артемисија ануа, кој што многу често луѓето ги збунува сладкиот пелин заради тоа што велат дека пелинот мора да биде горчлив или да биде мрачен, тежок и темен како пелин, но ова е навистина со една блага сладка жица, има и малку горчлив вкус, но не и се тоа не е ни толку битно, многу е поважно дека навистина има видни и многу важни ефекти. На заблуда на нашите луѓе, многу често и на нивната мака, знаат да кажат многу од луѓето дека може да го одгледаат на овие наши простори. Јас тврдам и ги уверувам дека тоа на вистина не може да се случи заради тоа што ова е билка ендемска која што може да се појави и со тој капацитет, со тој квалитет да се појави во Азија и во Јужна Америка, значи на високите планински масиви. На наша среќа, некаде, значи околу десетина години веќе имаме можност и ние да го конзумираме, да го користиме, а кинезите многу одавна, значи со помош на сладкиот пелин истребиле маларија, која што сите знаеме дека била многу интензивна, инвазивна и многу упорна, но во секој случај значи сладкиот пелин има многу голем дијапазон. Покрај тоа што тој во суштина е природен препарат кој што отклонува и чисти нешто што е најболно, најстрашно, тоа е значи канцер, тумор, за 16 часа ја менува сликата, некаде околу 90% ги препознава, значи, оболените келии, кои што само нив ги треба ги чисти, заради тоа што има посебен хемиски состав. Кислород, кој што е двоатомен, или молекуларен кислород, кој што директно навлегува во тие келии и ги на некој начин уништува, затоа што тие келии, во суштина, се полни и изобилуваат, наталожени се со голема количина на железо. Уште толку побрзо, значи, ќе може да се убиваат канцерогените клетки со тоа што ќе се додава уште одредено количество на железо или тоа е преку маслото, кое што е 100%. Два пати во текот на денот се практицира наутро и навечер по 10 капки и така помага, значи, на тој начин да може да се уништуваат болните клетки, а додека здравите ги обскрбува со голема количина на кислород и ги прави поборбени, мокни, да се справат со оние келии кои што треба да се исфрлат од организмот. Тоа би било, значи, за еден дел од оваа палета, се врши неутрализација, значи, со безглутенска сода, има многу што, глуварчето и така натамо, но кога ќе имаме прилика и потреба, ќе го дообјасниме сето ова. Исто така, еве сега еден период на настинки, сите ние знаеме дека имаше и грипови и има и ке ги има заради загаденоста. Значи тука би било одлично нашите луѓе да можат да ги користат нашите композициски чаеви кои што ги има за различни намени. Имаме чај, значи ова е за астма,
кашлање и тешко дишење. Како таков е значи регистриран, но тој најчесто композицијскиот чај го дополнуваме со еднокомпонентни чаеви кои што помагаат во процесот на дренирање, како што е белиот слез, црниот слез, значи многу често примулата, обичната јаглика, значи помагаат за чистење колку е можно побрзо да се исфрли, да се издренира, да се исчисти од организмот слузот, кој што станува мукозен, влажен, не е веќе толку лепив и поедноставно се исфрла. Но секако, дека ќе мора, значи да се направи чистење на организмот со помош на маслото од цитрон, кое што е антибактериско и антивирусно. Во овој период многу подобно за онаа групација на луѓе кои што многу често се подложни на инфекциите, што се со понежно здравје, што имат послаб имунитет, децата, хронично болните, повозрасните луѓе, значи ги препорачувам исклучиво овие уљени капки кои што се исто така 100%-ни, изработени се од семката на цитронот, во која што практично соладно цедење е и лушпата искористена. Меѓу другото, значи не би можеле да замислиме да помине без инхалација. Инхалацијата најчесто се прави се со цел да се исто така испразнат, исчистат, да се средат синусите кои што знаеме дека се максиларни и фронтални, може да бидат воспалени со помош на уљаните еукалиптичните масла, се прави инхалација која што припомага во процесот исто така на празнење, на чистење на нели тие шуплини кои што се исполнети со секрет полн со бактерии и со вируси. Има многу препарати, на вистина не знам што да одвојам, но еве го езијакот. Тоа е значи езијакот Рене, која што на вистина посветила многу големо внимание заради тоа што самата била заболена од канцер и одејќи така да го побара својот лек, индијанските племиња забележала дека во Онтарио имаат нешто посебно со кое што многу поедноставно, на поедноставен начин ги лечат тие состојби, состојби значи на канцерогено заболување. Ово е езијак, овој чај е од 4 компоненти изграден, кој што 4 компоненти, меѓу кој што и чичакот, значи коренот од чичакот, кој што помага во на некој начин е природен препарат, кој што знае исто така, значи да направи чудо во организмот на човекот. Не мора да се користи исклучиво само за канцерогени заболувања. Тој помага во многу други ситуации, например, кардиоваскуларно може да ги заштити келиите или крвните садови кои што во суштина стануваат крти, сега можат да станат поеластични и многу се подобро приемчиви и полесно ги пренесуваат и хранливите материи, па и кислородот, кој што е многу потребен на мозокот, на сите други органи, поготово на црниот дроб, кај што може да се устоличи било кој вирус, најчесто нели, хепатит А, хепатит Б, хепатит С. Значи, и во тој случај може многу да помогне. Може многу да помогне исто така во подобрување на дигестивниот систем, на системот за излачување, генеталниот систем, значи ако постои некаква аномалија, се може значи на некој начин да припомогне во одредена ситуација, зависно од тоа што вие ќе ме прашате и што вас ви интересира. Тоа е цитостатик, одличен, тотално природен. Тука би можела исто така и инулата, да ја спомнам тоа семелени корења, кои што метаболизмот го доведуваат во нормала. Значи, сите оние што имаат проблем со гастритис, со киселина, со лачење на вишок киселина, со надуеност, со мачнина, тешко варење, сето тоа се анулира со помош на поголем број на корења, кои што имаат токму таква улога да ги излачат или на некој начин да ги врзат киселините и да го средат процесот на наварење или метаболитичките реакции. Овде би сакала исто така да ја спомнам спирулината. Многу често луѓето даваат отпор кон спирулината, но таа е, значи, органска спирулина која што во текот на денот, наутро,
може со сите типови на шейкови или со сите сокови кои што вие љубите да ги направите, да ги подготвите, со здравата храна која што ја имаме во изобилие, може со чија семе, може значи да биде со сите типови на други зрнести плодови, може да биде со природните млека кои што не мора да бидат секогаш да го содржат казеинот или лактозата, да бидат од животинско потекло, може да бидат од растително потекло и тука да се додадат сите ваши значи додатоци кои што сигурна сум дека знаете што треба да содржат, таа изобилува и овозможува, значи тоа е зелена крв која што пружа шанса за прием на големо количество на кислород во организмот. Маска против аерозагадување со менли филтер можете да набавите во оваа билна аптека. Висококвалитетна маска против воздушно загадување со променлив филтер од активен карбонски материјал. Зголемувањето на свеста за квалитетот на воздухот се должи на последните епизоди на енормно загадување во регионот и кај нас. Горењето на јаглен и дрво, заедно со заканата предизвикана од бензините и дизел возилата, го доведуваат квалитетот на воздухот на високи штетни нивоа. Маската против воздушно загадување обезбедува решение на прашањето на загадувањето и штети од штетните ПМ10 и ПМ2,5 честички. Концентрациите на ПМ10 и ПМ2,5 во градовите, особено во зимскиот период, постојано ги надминуваат граничните вредности за заштита на човековото здравје. Овие микроскопски честици првенствено го напаѓаат респираторниот систем, со што организмот е изложен на чести настинки, алергии, тешко дишење, појава на астма, па се до тешки заболувања. Маската е лесна за користење, се адаптира на сечија големина, овозможува низок отпор при дишење и може да се користи неограничено. Филтерот се менува по 1 до 2 месеци активно користење. Сабота да дојдете, да се дружиме неколку часа. На вашите прашања ќе следи одговор. Се надевам дека ќе најдеме за секого нешто соодветно да кажеме. Значи, од 10 часот до 15 часот веканам во просторијата наша, во нашата апотека за билни препарати и здрава храна, на пазарчето во вашата Битола, тоа е стариот пазар, близко до кам маркетот. Поздрав од мене!